Направата пресконференција за состојбата со коронавирусот на која се појави после неколку месеци, Доналд Трамп ги предупреди американците дека таа доправа ќе се влошува и ги повика да носат заштитни маски и да одржуваат високо ниво на хигиена. За разлика од сите предходни појавувања на брифинзите, овој пат беше воздржан и умерен во коментарите, очигледно под притисок од страна на соработниците за да се обезбеди што поголема поддршка за мерките за ограничување на ширењето на коронавирусот. Is not merely to manage the pandemic, but to end it. We want to get rid of it as soon as we can. That is why getting a vaccine remains a top priority. Two vaccine candidates are entering the final stage of clinical trials this month. This was achieved in record time. It used to be years before you were in a position like we are. Промената во неговите јавни настапи во врска со пандемијата најверојатно произлегува од последните анкети кои покажуваат многу ниско мислење за справувањето на администрацијата со неа, а со тоа и шансите за негов реизбор во ноември. Токму затоа неговото излагање на брифингот беше кратко и очигледно предходно подготвено. Порача дека ригорозните рестриктивни мерки на почетокот на пандемијата биле необходни, но исто така неодржливи и економски штетни. Very aware of this disease. We understand the disease to a large extent. Nobody's going to maybe ever fully understand it, but we'll end up with a cure, we'll end up with therapeutics, we'll end up with a vaccine very soon. САД е најпогодената земја од коронавирусот со вкупен број на заболени кој надминува 4 милиони, од кои 145 000 досега починаа.